Zašto snimam u jedan sat, noge skala? Kao ste, Đuđinja, dobro, dovolite ovo novo video. Denes, kako što možete da vidite, spored naslovot, kje ga čitame omiljenite komentari na siti youtuberi. Не за друго, пошо можеме да правиме видео од тие коментари. Така да, сите што коментирате хейт коментари, фала ви, премногу. Ве сакам многу, пошо заради вас вадам едно гратис видео. Така да, фала ви многу, дечки. Добро дојдовте во ново видео денеска, како што можете да видите, ке читаме хейт коментари. Моментално е саатот 2:30 нокеска, така да не е добро утро Ѓуѓиња, тука е добра ноќ Ѓуѓиња. Ама вие огледате видео во денски, така да, хај, како сте? Значи денеска ќе читаме хейт коментари кои што сте ги оставили на моите видеа, без разлика дали се на шала или дали се вистински. Се надавам дека не се вистински сите, пошто имам многу лоши. Ама нема везе. Така да почнеме, барав доста коментари, онаа околу 30 интересни, така? Од првите видеа па натака, така да почнеме со вашите убави, преубави, фини хейт коментари. Дамјан З, не убаво снимаш. Фала, брат, знам. Глуп си, Дамјан З. Зашо, брат, шо сум толку глуп? Не сум најпаметниот, ама зашо глуп да ме викаш, шо сум ти сгрешил? Бате, избриши го видеото, пред да ти го види полицијата или некој лице од таква институција, дека ќе ти пишат парична казна, ти кажувам од искуство, 500 евра е казната. Брат, видеото со Никол Артхаус, кај што правиме графити, бате, баш кога цртавме поминуваше полиција и ни мафна и ни кажа дека е многу убаво нацртано, така да, фейк вие. Ова е за Никола Артхаус. Глупи прашања два кај што решам цела најаднаш. Е, имаш предходно гледано од Иван и затоа си глуп. Вака и баба мојт да го решават. Од мене добиваш дислайк. Не сум ги гледал од Иван, треба да те лажам дека сум ги гледал од Иван. Од Иван не сум ги гледал, затоа си глуп, вака баба мојт да го решават. Ти си од Охрид, море? Ха-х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 а
изгледа дека си ги бубал и гледал прашањава. Ја да можев да бубам, ќе ми беа петки у школа кој идев, ама не можам да бубам така да не сум ги гледал и не сум ги бубал прашањата. Фала, брат. Ахахахаха, абе, брат. Кој ти паѓа на овие финти, си ги видел прашањето од некој друг јутубер и сега се правиш нешто дека без грешка сите ги знаеш на памет. Нема шанси на ова без грешка да одговориш. Ој може рап да прави песна колку добро ги слага зборовите еден со други, колку добро ги гаја да ги погоди еден до друг. Нема веќе. Ха-ха-ха, ја, братче, лажи ги малите деца, ха-ха-ха, копираш, no hate. Yes hate, брат, хейташ. Лажи ги малите деца, брат, изгледаш кога имаш 7 години. Ти си мало дете. Те лажам? Не си оригинален. Од Руди Манкусо цело го скопира. Прво се пишува не, празно место си. И второ, па да, од Руди Манкусо го скопира. Кинеска верзија од Руди Манкусо. И кажи ми едно видео на YouTube кое што не е скопирано. Едно кажи. Некој скетч, некој гейминг видео. Се што гледате во Македонија е направено веќе. Кринджере! Окей? Окей. Може ли тенджера да кажеш? Зашо ги насам слушалки? Ритко мадафака поз брат, ритко кажува: дај бе престанете веќе глупости, дај мами колка и магарина сме. Магарина сте брат? Мислам ја за мене знам дека сум конја, ма. Ако се сегате ко магарине, магарина? Магарина. Оке? Оке. Поздрав. Имате ли други аутфити бе море? Хеј! Брат, имам милион аутфити, у секој видео сум у различен аутфит. Ако ти ми го гледаш секој 12-то видео и баш се погади у секој тоа 12-то видео и ше го гледаш да имам иства аутфит, твој проблем? Зашо ме хитате толку, веќе сум изгрешил? Себе грд, срце. Ако сум грд, зашо ставаш срце? Ајмо сада сви хеј, XD. Оди измисија мрсната коса копук еден. Брат, косава е по-чиста од твојот јазик. Од твоите очи е по-чиста косава, верувај ми. Его пак, стопати си поглуп од сите тие што ги критикуваш. Измисија косата, мрсна ти е. Шо имаш ти проблем со мојата коса? Прво научи дали постојат луѓе со 0 IQ, па после прај се научник. Прво не се правам научник, а второ не сум кажал дека постојат луѓе со 0 IQ покрај тоа што постојат. И се реални и се глупи. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Кринч! Добро, брат! Окей е!
кринче. Може расипа му е чадарот на два, не биди глуп. Може му е расипен, може и нема да бидам глуп, може и сум. Никат нема да знае. Прво, оцени ја твојата интелигенција, море кенгур шо народ че беше само гомна да се јадел. Прво, оцени ја се пишува со Т. И второ, управа си, таков народ ме, само гомна јаде ме по коментари. Плс, бриши го каналот. Брат, тама ми тргна се ја да го бришам бе, зашто што, што сум ти сгрешил да го... Ајде, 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 ти го бришам. Може на варен да си отворам, од почеток да почнем. Царе, као Демек, ти си најпаметен, ај не си прави филм и не обтеретави децата. Царе, као ја не сум најпаметен, ја сум просечно само. Не си правам филм, правам видеа, има разлика од филм до видеа кога правиш. И мислам дека не ги обтеретавам децата. Пошо, ако ги обтеретавам, нема да го гледаат сега ова видео. Така да ти ше го гледаш ова видео, фала ти многу ше го гледаш. Тегушка. Фала им многу, не сум ви кажал стварно одамна. Фала и премногу што ме гледате, што ме следите, што сте позитивни спрема мене, што ми пишувате овој коментари, овој пораки. Фала ви премногу, не сте свесни колку многу ми значите. Камионче од тон и пол викаш 10 тона. Јеста да има глупи, ама и ти не си за фрлање. Па не сум бе, брат. Мене си теле, брат. Брат, телето е мало. Јас сум вол. Поглуп јутубер нема да има светов во наредниве 100 години. Абе, глупост и трескаш ретард кога молчиш по-паметен си. Еве, барем за нешто сум прв вајда, најглуп јутубер на свет. Во наредниве 100 години и тоа ќе одржам тоа место. Право место у најглуп јутубер на свет. Глупост и трескаш ретард кога молчиш по-паметен си, брат. Никога молчам не сум паметен, никад не сум паметен. Ја како не ти е јасно тоа оглада дека никада ми не е паметен. Не си свесен колку кринджаш, ха, no hate, no hate, no кринджам? Ако ти дам шамар, нема да станеш мрсуледен. Мој. Ајде. Мој. Мој бе? Ајде бе? Шо е? Се плашиш? М? М? Мао еде. Ти стај. И ја ти го лайкна в коментар. Да земам поздрав. Брат, многу си ретардиран, не у позитивна смисла, значи мене се срамам кога те гледам, како ја ти кажам, многу си кринче, смејам очо си глуп. Баш ми е мило, брат, ако се смееш ради мене. Кејф ми прави шо те насмевнувам, шо се смееш ради мене. Тоа ми е поентата на цел канал. Истиот пак коментирал. И не е кринч клучот на успехот, не си у Америка, иди работи негде, не толку дреми дома да солиш памет тука на деца од 13 години, дебиледен! Не сум у Америка, сум у Македонија, а Македонија е пропадната, брат, ради луѓе како тебе. И како второ, не дремам дома, туку работам поише од ти цел живот чека работиш. Имам 21 година, почнал да работам официјално на 18 години, уште нема завршено ни со школо. Така да не солам памет, брат, работам, грбот ми паѓа од работа, тоа што вие немате друга работа, па хитате по коментари, си е ваш проблем. Ама ја паве, сакам ми пак ја правам видеа. Ако ти сметам, не мораш да ме гледаш, а тие деца од 13 години што ме гледаат, знаат дека не им солам памет, туку ме гледаат, пошо за ниш се глупирам и правам да се насмеат некако, за разлика од тебе што не се смееш ни на ништо. Погледни се огледало, може би ке се насмееш кога се видиш колку си грд. Не изигравај паметен, сам си збориш и не правеш нешто дека не си интересен, откажи се од YouTube, не е за тебе, верувај ми, оди цицај од мајка ти. Не се правам паметен, брат, зашо се откажам од YouTube, зашо да е за мене, интересно ми е, се што ти е интересно е за тебе, а ради цица во мајка ми не. Тоа го правив кога бев бебе. Ама ти на сликава личиш кога си у тие години уште што цизеш од мајка ти, така да на здравје, брат, нека ти е, ја кирам да си купам леко од продавница. Бураз, ај не се глупирај, те молам, голем си женска, нема да си фатиш ако продолжиш вака. Поз, кс. А кај знаеш дека неам? М? Ја, женска ми ја викам по име, а ти ја викаш мама. Ти направи математиката. Ту, преживеавме, дечки. Ао, ја кеја, интересни беа, не очекав да имам волку вакви хейт коментари, мислев дека нема да имам доволно за да направам видео, пошто мислев дека нема многу хейт коментари, ама очигледно сум имал, очигледно сум и мал хейт коментари. И тоа многу. Ама ако реално без хейт не си успел, ако немаш никој што те хейта, онда не успеваш. Ако сите те сакаат, нешто не е окей со тоа што го правиш, пошто не може сите да те сакаат. Има многу
прости, заостанати, затупени луѓе што нема друго ништо во животот попаметно сум да хейтат по коментари. Ама и нив ги сакам, да шириме позитива. Така да, дечки, се надевам дека ве насмеав малце, барам со видео, ако не ве насмеав, излезете надвор, правете нешто друго што ќе ви израдува, што ќе ви донесе позитиво во животот, што ќе ви насмее. И фала им многу што гледавте ово видео исто така. Со тоа мене ме радувате, ќе ме израдувате ако ставите лайкче, ако пишете некако коментар убав доле, нешто убаво. И ако ме заследите на Инстаграм, имате линк во дескрипција доле од мене, Дамјан З. Така да, дечки, фала ви што гледавте ова видео. Ако сакате поздрав во наредно видео, коментирајте доле хештег NoHate. Ке биде еден од вас поздравен во наредно видео. А во претходното видео ви кажа да коментирате хештег Боли глава и поздравот го добива Вања што коментирала боли глава и мозокот и остали органи и си сосема управа, брат. Боли глава, боли мозок, болат очи пошо е. 3 саат нокеска, вие сите спиете, јас снимам видео како мрднат, ама нема везе, тоа го правам за вас. Така да, фала ви што гледавте видео, дечки, ве сакам, оставете на смејани и се гледаме во наредно видео. Peace.